Претставата „Последната ноќ“ во продукција на Националната установа Народен театар Битола на 24 јануари ќе гостува во Санкт Петерсбург. Оваа претстава е работена по текст на Ингмар Вилквист, а во режија на младиот македонски режисер Андреј Цветановски. Улогите ги толкуваат Маријан Ѓоргиевски и Соња Михајлова. Тоа е претстава која што навистина наидува на одличен прием кај публиката, пред се заради одличните актерски остварувања на Маријан Ѓоргиевски и Соња Михајлова и веќе за истата има и голем интерес од фестивали во околината. Неодамна добивме една покана за учество на претставата на фестивал на Камерен театар во Пловдив и за незе веќе има интерес за слични фестивали, па ќе видиме кои од нив ќе можат да се реализираат. „Последната ноќ“ е фамилијарна приказна која е фантастично напишана, иако е дуодрама. Сепак зборува за историјата на човештвото, едно парче живот во кој се случуваат големи потреси во надворешниот свет, а со тоа и во нивниот изолиран внатрешен свет. Психолошка драма која ги напаѓа сите сетила и емоции. Приказна која зборува за поинакво семејство, понижувано семејство кое успева до таа ноќ да го одржи својот мал, но значаен свет.